Добро вечер во последните вести денеска. Жена е повредена во невремето кое попладнето го запати Скопје, откако врзнеа паднало дрво во Скопски центар. Та не е во животозагрозувачка состојба, но имала скршеница на еден пршлен. Прво била пренесена во ургентниот центар, а потоа на клиниката за травматологија. Невремето со силен ветер зафати повеќе делови од главниот град, а од Центарот за управување со кризи информираа за 20-тина паднати дрвја, неколку оштетени возила, искинати жици од бандери и откорнати покриви. Јас си бев дома, тука живеам, керка ми ми јави, некој и кажал пред нашата зграда дека имало паднато дрво. Види, вика, да не, она требаше да излегувам, одма се уплашила нешто, да не ни се случило со внучето, го чував. Се симнувам, имам што да видам, што ќе видам. Која година е количето? Па количето е старо 30-тина години, не знам. Али си вршле во возна состојба, си воздеше, се е тотално униште полицијата, речат скроз готово. Било пријавено дека е накривено, сеја ми кажа, ќе барам оштета секако, така ми рече и полиција да барам оштета, да. А синоптичарите и за вечерва најавуваат силно невреме со пороен дошт и ветер со брзина и над 70 км на час. Во текот на ноќта ќе има невреме со интензивен пороен дошт, силен ветер и појава на град. Веќе оваа нестабилност во текот на ноќта и во раните утрински часови постепено ќе се намалува, така што утре во текот на денот ќе имаме слаби до умерени локални поројни врнежи од дошт, проследени со грмежи претежно во западните и во источните делови од земјава. Ќе биде доста ветровито, ќе дува засилен до силен северен ветер, особено долж по Вардарието, така што во текот на утрешниот ден ќе имаме и пониска дневна температура, веќе во интервал од 24 до 32 степена, и во четврток ќе се задржи променливо облачно и посвежо време со пониска дневна температура. Како што беше најавено, владата на денешната седница донесе одлука за укинување на економските директори на клиниките, но и одлука за именување раководни кадри на 5 државни институции. На позицијата веде директор на Дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони е назначен Гоце Димовски. Александар Пандов за нов веде директор на Управата за извршување санкции. За веде директор на Фондот за здравствено осигурување, владата го назначи Сашо Клековски. Оливер Миланов за веде директор на Агенцијата за храна и ветеринарство. Во исто време, владата му препорача на Управниот одбор на јавното предпријатие Национални шуми да го избере Здравко Трајанов за веде директор на Национални шуми. Од владата, меѓу другото, информира и дека ја задолжиле Службата за обшти и заеднички работи со ЗРА да почне постапка за враќање на оградата на владата, која веќе еднаш беше поставена. Македонците во Мала Преспа се обединуваат. Работат на подпишување заедничка декларација со која ќе ги оспорат резултатите од пописот, кој што го сметаат за резултат на брутален политички инженеринг на Софија и Тирана. Иницијатор на подпишување на документот е партијата на македонците во Албанија, откаде што најавуваат дека заедно со нашинците од другите партии во Албанија, заеднички ќе побараат пописот во делот на Мала Преспа и околината на Корча, да не се признае како веродостоен. Македонската партија ќе превземи таква акција, кој што ќе стапи на контакт со сите владини и невладини организации и со представниците на политичките партии на македонците кои што учествуваат во другите партии, ќе дојме до еден заклучок со една заедничка декларација дека ние овој попис не го признаваме. Затоа имаме факти и аргументи кои што ќе докажиме пред институциите на Албанија, меѓутоа и пред меѓународниот фактор, дека ние има 100 години албанската држава на признава како македонци. А по реакциите на новинарската фела во земјава, откаде што жестоко реагира по заканите врз новинарот на Канал 5 Александар Видиновски од страна на бугарски структури по објавувањето на репортажата за положбата на македонците во Мала Преспа, со осуда се огласија и од македонското МНР.
Министерството за надворешни најостро ги осудува заканите упатени на социјалните мрежи кон македонскиот новинар Александар Видиновски од страна на лицето Виктор Стојанов за репортажа објавена на телевизијата Канал 5. Секоја форма на притисок, закани или вербални напади врз новинарите и медиумските работници представува и закана за слободното изразување и слободата на медиумите и лесно може да ја загрози работата на новинарите која е од јавен интерес. Министерството за надворешни работи и надворешна трговија за овој случај веќе сигнализираше кај бугарските колеги преку механизмот за борба против говорот на омраза, воспоставен согласно договорот за пријателство, добрососедство и соработка со цел негово евидентирање и соодветно постапување од страна на надлежните органи, се вели во реакцијата. Инаку вчера бугарски активисти кои беа активни во Албанија меѓу македонците за време на пописот, преку социјалните мрежи побара апсење на Видиновски, поради, како што велат, лажењето дека немало бугари во Албанија. Алармантен губиток на таленти. Државата е на петтото место по одливот на мозоци во Европа. Државниот завод за ревизија го објави конечниот ревизорски извештај во кој што се опатени и проценките на Светската банка, според кој безмалку 40% од високообразовниот кадар ја има напуштено земјава. Михела Димовска. Иселувањето на висококвалификуваните кадри од Македонија е алармантно и според сите светски организации се наоѓаме на врвот меѓу земјите што ги губат своите таленти, покажува извештајот на ДЗР, според кој од 2013 до 2021 година годишно од земјава во просек се оцелувале по 2500 високообразовани луѓе, за чие образование во целиот овој период државата инвестирала околу 725 милиони евра. Македонија се наоѓа во групата топ 20 земји во светот со најголема емиграција во странство, покажуваат податоците за 2020 година на Меѓународната организација за миграција, додека според проценките на Светска банка, речиси 40% од македонскиот високообразовен кадар ја има напуштено државата. Меѓу 41 европска земја сме на високото пето место, покажува индексот на одлив на мозоци, што според ДЗР е знак дека се соочуваме со сериозен проблем, а владата изминатава деценија немала јасна стратегија, ниту документ за борба против одливот на квалификуваните кадри. Дека црвениот аларм веќе одамна свети, но и дека не постои волшебно стапче со кое за краток период би се решил овој проблем, смета Ангел Димитров од Организацијата на работодавачи. Според него, иселувањето не е потикнато само поради финансиите, туку и од големите недостатоци на системот. Не можеме преку ног да направиме владење на правото или да ги департизираме нашите институции кои се полни со партиски луѓе, со ниски квалификации и така натаму, со лоша мотивираност. А ние фактички мораме на тие млади луѓе да и понудиме сигурност дека ако останат овде и инфраструктурата ќе подобриме и особено е битно да се подобрат условите за стопанисување. Бидејќи тие млади луѓе, високообразовани, би требало дел од нив, поголемиот дел, да размислуваат да отварање на собствени бизниси и така да ја развиват на домашната економија. За жал, тие во овој момент развиват странските економии, а ние само сме вложували во нивно образование. Проценката според ДЗР, повикувајќи се на податоци од Обединетите нации, дека до 2020 година над 693 000 македонски државјани се оцелиле во странство, иако податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека од 2013 до 2022 година се иселиле 7861 лице, чиј број за три пати се зголемил во последните три години. Тоа беше се. Пријатна вечер.